Почитувани, ве информираме дека од неодамна почна со работа Blue Invest, агенција за недвижности и градба на улица Маршал Тито, број 119 Струга, наспроти хотел Royal. Со нашата агенција раководи млад, амбициозен и креативен тим, чија основна цел е да креира респектабилен бренд со одредени стандарди и принципи, кој ќе биде предпознатлив со своето професионално функционирање. Кај нас ќе ви се овозможи и гарантира целосна посветеност кон желбите и можностите на своите клиенти и сигурен партнер за соработка и подобра понуда. Кај нас ќе најдете голема база на избор на станови, куќи, деловни простори и плацеви со маркици за градба. Преку нашиот стручен тим од архитекти имаме брз пристап до информациите за објектите преку 3D компјутерски слайд и видео презентација на истите. За подетални информации посетете ја нашата веб страна. Однапред ви благодариме за довербата. Со почит, Blue Invest, агенција за недвижности и градба.